Papa's Cafe Aroma and Relax ви представува. Добре дойдовте во Звезди. Пред самиот викенд, погледнете што се најново ви подготвивме за денешната емисија. Останете со нас. Во хуманитарната мисија за помош на Јапонија се вклучија многу познати звезди. Така актерот Джеки Чен собра дури 3 милиони долари. Джеки Чен и другите азиски звезди од шоу бизнисот собраа повеќе од 3,2 милиони долари за поддршка на Јапонија, која беше погодена од катастрофалниот земјотрес и цунамито. Средствата беа собрани на хуманитарниот концерт, одржан во Хонг Конг, родното место на мајсторот на борички вештини. Тука сме за да му кажеме на народот на Јапонија дека не се сами. Не се предавајте, издржете, рече Чен за време на концертот кој траеше 3 часа. Во шоуто учествува изведувач од Хонг Конг, Кина, Тајван, Јапонија, Јужна Кореја и Индонезија. Главен акцент на концертот беше ставен на песната «Не подлегнувај на тагата», текст од јапонска поема посветена на силата на јапонскиот народ за време на тешки моменти. Таа не е класична убавица, но има една посебна харизма која ја прави различна од другите. Освен нејзината успешна манекенска кариера, ја пратат и бројни скандали. Запознајте се малце повеќе со Кејт Мос. Кетрин Кејт Мос е родена на 16 јануари 1974 година. Како модел беше откриена од Сара Дукас, основачката на Storm Models, уште во далечната 1988 година. Првиот едиторијал го снима за британскиот магазин The Face на само 15 години. Набрзо после тоа станува една од најбараните топ модели и е представничка на една нова генерација на модели кои одскокнуваат од тогашните правила за изглед на манекенките од типот на Наоми Кембел и Синди Крафорд. Се почесто се наоѓа на топ листите за најсексипилни жени на светот, како и на оние за најубаво облечени. Незиниот стил, кој е очигледно под влијание на рок-н-ролот, ги воодушевува жените ширум светот, кои се почесто ја копираат. Балеринки, скини джинс, популярните уксици, шалови се само некои од деталите кои станаат тренди токму поради Кејт. Таа досега снимила кампањи за поголемиот број на италијански, британски, амерички и француски дизајнери. Поточно би можеле слободно да констатираме дека Кејт работела за секој дизајнер чие име во светот на модата значи нешто. Во нив ќе ги споменеме Диор, Луи Витон, Кавали, Българи, Стела Маккартни, Шанел, Гучи, Долче и Габана и многу други. Со оглед на тоа дека во последно време мажите ни замеруваат дека во Звезди повеќе кажуваме за женската мода и најновите модни трендови наменети за жените, оваа емисија ја посветуваме токму на машката мода. Погледнете што е најтренди за оваа сезона. Слоевитото облекување, освен што е доста практично за овој период, поради постојаното варирање на температурите, тоа е и во мода за оваа сезона. Ви препорачуваме пар на добри фармерки. Тренди маичка со испечатена порака или некоја фешен кошула, дуксерка или джемпер на запетлување и една интересна пролетна јакна. Наша препорака секогаш модерната кожна јакна. Цела оваа комбинација надополнете со модерните Ray-Ban ночари или спортските модели. Кога се во прашање чевлите или патиките, одлучете се за спортските патики кои одлично се вклопуваат во секоја дневна комбинација, а за оние кои треба да се придржуваат на деловниот дрес-код, им препорачуваме пролетни чевли од кожа со потенок гьон. Она што вие како еден модерен маж треба да го поседувате во вашиот ормар, за оваа пролет е нешто во милитари стилот од маечки панталони, сат или капа. Фармерките се во потемна боја, потесни и рамни. Секако и оваа пролет се актуелни моделите на скейт, бермуди и шорцеви. Во врска со изборот на парфеми за оваа сезона, ви препорачуваме полесни мирисни ноти, и тоа оние на Dolce & Gabbana, Gautier, Armani или Givenchy. Кога сме веќе кај машката мода, нашата дневна доза на кафе во кафебар Папас ја пиевме со актерот кој има феноменален стил. Петар, добре дојде во Звезди. Кажи ни пред се, со оглед на тоа што си актер, колку си ти инфициран од таа театарска магија и од кога започна љубовта твоја кон театарот воопшто? Колку сум инфициран, многу. Мислам дека премногу сум инфициран од театарската магија.
кога веќе се работи за тоа од кога јас, кога се моите почетоци за театарот, многу одавна, јас кога имав некој си мој 12 години, ја гледав буквално секоја представа во Народниот театар во Битола. И дури сега се сеќавам на тие моменти кога детканче прво си плакав карти, кога детканче ми рече не, ти веќе нема да плакаш карти, пошто буквално секоја представа ја следиш, така да многу одамна се моите почетоци кога се работи за театарот. Првите представи кои што сум учествувал се во една аматерска трупа на Благо Николов. Првата моја представа беше Алибаба и 40-те развојници, која организираше Домот на културата, Центарот за култура. Имаше аудиција и така натаму. Значи, те гледавме во обична приказна. Кажи ни, и секако и во многу други представи, кажи ни дали работиш на нешто друго во моментот? Да, ме гледавте во обична приказна, тоа е последната моја представа во Народниот театар во Битола. Јас сум заразен со таа представа. Се работи, не знам, за... Ете, топло му ја препорачувам на сите ваши гледачи, за сите они кои што ја немаат гледано. Обична приказна е една прекрасна представа, многу пред се човечка, многу емотивна. Така да, последно што сум работил во Народниот театар е тоа. Понатаму не можам да кажам, има неколку, значи, представи кои што ќе се работат, не можам да кажам што понатаму ќе се работи. Исто така во детскиот театар Петар Стојковски Бабец работевме на Зоки Поки детска представа. Мислам дека запознаени сте за тоа. Сега се работи Црвенка, па не сум во таа представа, меѓутоа нешто што многу добро дојдено за Битола и пред се за младата публика. Така да работиме. Мислам дека моментално театарот се наоѓа во една многу прогресивна точка. И излегува многу добри представи во последниот период, од кој што едната е обична приказна и следната представа исто така пред една негова 10 дена беше премиерата на Дон Кихот. На среќа на цела битолска публика би рекле. А каде се пронаоѓаш повеќе себе си, дали во детските представи или во, ете да кажеме, овие по-класичните на Народниот театар? Се пронаоѓам секаде, мислам секоја улога која што нормално, ние сме актери и треба за се да можеме да изиграме, така да не знам, се пронаоѓам и во детските представи, посебно детската публика е многу искрена, кај нив нема лажење. Исто така и во класичните представи, мислам тоа ние сме актери нормално. Мислам мора да се пронаоѓаме во секоја улога. Во следниот прилог погледнете неколку папарацо фотки од најновата рекламна кампања на Пепси, во која главни актери се фудбалерот Дејвид Бекам и Софија Вергара. Пишувајте ни сугестии и предлози на zvezdi@tera.mk или на нашиот Facebook профил Звезди. Имајте пријатен викенд, а со нас се гледате од понеделник во исто звездено време. Спонзорирано од Папас Кафе, Арома и Релекс.